можам да ви кажам дека, еве, од мојве дечиња почнав, отидоа со радост на училиште, се вратија уште порадосни, школите се опремени, имаат обезбедено гориво за затоплување, чисти се, суредени, опремени со опрема, така да наставата се одвива непречено и мислам дека ќе биде до крајот на годината одлично, ќе имаме одлични резултати, се надевам и на награди на државно или на општинско ниво да се натпреваруваат дечињата да учат, бидејќи тие се темел на нашето општество, така да им посакувам среќен успех на второто полугодие. Тоа се одвива непречено со ретки исклучоци каде што за жал ни се јавуваат дефекти на, имаме веќе стари и дотрајани возила. Знаете дека општината активно е вклучена во превоз на учениците, бидејќи реално средствата се тие, така да не можеме само со приватен превоз да го обавуваме тоа, значи по јавен повик, туку и ние како локална самоуправа излегуваме во пресрети со сите наши возила, превезуваме ученици, со тоа што се случува, за жал, некогаш по некој дефект, па имаме одложување од еден ден, меѓутоа гледаме да го амортизираме тоа со некој друго возило или приватен превоз, така да мислам дека немаме проблеми во тој поглед. Соработката со директорите ни е одлична. Успеавме да им обезбедиме оние средства кои што им недостасува, благодарение на Министерството за образование и нивното разбирање во однос на проблемите со кои што се соочуваат училиштата кај нас, бидејќи долго време беа со блокирани сметки, сега добиваат блок дотации, така да за оваа година успеав, уствари за минатата, се извинувам, 2025, успеав да им обезбедам оние средства кои што им недостасуваа, така да ги подмирија сите обврски и сега функционираат непречено.